што владата ќе понуди за решавање на аерозагадувањето, дали може конкретно да ми кажете, најверојатно сте видели физибилити студијата и дел од колегите ви принеле, дали според вас се прифатив концептот јавно-приватно партнерство за топова шапка? Или вчера имаше физибилити студија? Секаде во светот државата наша се обидувала од оваа власт, од претходната власт, од таа претходна власт. Ние дефинитивно треба да ги следиме решенијата кои што светот ги дал како успешни модели, затоа што самата физибилити студија покажува три алтернативи, колку што сум запознат министрот Бехтеши и од подпредседателот на владата. Едното решение е државата да го прави. И тоа ќе трае, ние ќе остариме, нашите деца ќе пораснат, затоа што државата прво е слаб менеджер, второ не ги знае сите погодности на собирањето на севкупните аспекти на комплетна на туристичка понуда, а овде имаме попова шапка на помалку од 100 км од аеродромот. Ваква локација нема во нашиот регион. Сите други локации се полоши. Вториот концепт е давање на јавно-приватно партнерство во делот на жичарите, продажба на хотелите, кои што ги имаме, и третиот концепт е комплетно јавно-приватно партнерство, создавање со државата. Јас верувам дека аналитичарите на крајот ќе пресечат кој е најдобриот модел. Според нас, она кој што ќе даде најдобра понуда, државата не сака да кери пари, од овде сака само да понуди на граѓаните модерни жичарници со модерни хотели, соодветни локации за развој на туризмот овде, заради тоа што тоа е многу важно за целиот овој регион на северозападниот дел од државата, но важно е и за бруто домашниот производ, услужната дејност, отварањето на новите работни места. Знаете дека посебен фокус носиме на услужната дејност. Ако ме прашате мене, само ќе го следам примерот на успешните држави во ваквите модели. Би посакувал да видам успешни големи компании од Швајцарија, од Германија, од Франција, од Италија, како тука инвестираат и го развиваат целото ова прекрасно богатство кое што го има нашата земја. Во однос на аерозагадувањето имаше протести од ВМРО, сега нели пред да дојдете вие, се пожалија дека не ги пуштили пред општинската зграда. Слободата на протести, навистина како што каже градоначалничката, е врвно демократско право. Ние го почитуваме тоа врвно демократско право. Секој пат треба да го изразуваат граѓаните. Сме транспарентни. Нашиот политички опонент како СДС на тоа е ВМРО ДПМН, секако треба да биде авангардата на изразувањето на незадоволството, но да правиме и рекапитулар. 11 години како власт, навистина не направија ништо. 10 милиони евра најдовме пари директно. По 2 милиони евра определуваме буџетите директно за еколошки програми. Ги зајакнавме сите програми на екологијата. Парите не одат во споменици музеи, одат во гасификација. Спомнавме само 29 милиони за 76 километри за овој северозападен дел од државата. Да не зборувам за сите филтри, интервенциите во школите, училиштата. Апелираме до граѓаните, барем оние побогатите, да ги сменат системите за грејење. Никој пат никој не носел вакви одлуки, Југохром е затворен. Јас знам дека веројатно нас ќе не чини тоа и гласови, веројатно и незгодно е пред граѓаните, живеат леп вадато таму, но сите дишиме воздух, сите здравјето ни е важно и Југохром се додека не се стават филтрите нема да го стартуваме. Сите овие мерки покажуваат колку сме насочени заедно. Прашањето треба централната власт, локалната власт и граѓаните сите заедно да го решаваме. Знам дека граѓаните не очекуваат од утре решение, но сите овие чекори кои што ги преземаме се сериозен импакт кој што го даваме во општеството и верувам дека годините напред кои што доаѓаат пред нас се повеќе и повеќе ќе успеаме во борбата против аерозагадувањето. Да, но мерката за замена на грејни тела со инвертери климе заглавено во регулацијата процедури. А зимата е започната веќе. Ќе биде ослободена, значи нема никој пат не е доцна, нема да ги решиме дури во септември да ги монтиравме сите овие инвертори. Дефинитивно треба да ги запазиме законските постапки. Ние трошиме јавни народни пари. Тоа значи постапките согласно закон, бирото за јавни набавки, сите согласно да бидат обезбедени. Јас верувам дека до крајот на ноември ќе бидат објавени, за да може да аплицираат граѓаните точно посочените локации. Бројката е 10.000 граѓани. Тоа не е малку за Скопје, Тетово, Кичево и Битола. Многу е важно да целата таа бројка биде максимално искористена. Јас само уште еднаш ќе најавам, следната година продолжуваме ако ова покаже успешност со многу поголеми средства. Знаете дека 40 милиони определивме од 87 милиони кои што ЕЛЕМ или ЕСАМА сега ги има на својата сметка за да враќа према екологијата, но дај Боже да има добар перформанс да се навистина успее во целата оваа мерка. Ќе продолжиме и со сите други креативни мерки кои што стојат на располагање. Нашите стручњаци и експерти работат и она што представува светска анализа за температурните разлики на ладење на земјиштето и движењето на загадувањето само во котлините, да видиме дали од овде можеме да нападнеме со некои конкретни мерки што светот ги превзима за да може навистина тоа да го ослободиме. Сето тоа представува целоседен фокус на владата, не само наратив и зборови со конкретни пари.
Знаете дека некој пат е тешко 500.000 евра, 1 милион евра да определите. Определивме повеќе од 15 милиони евра буџетски пари, точно пари од државата, за да можеме да успееме со резултатите секоја година мал дел по мал дел да ги кинеме, за да можеме на крајот да се пофалиме во успешноста во борбата против аерозагадувањето. Имаше и во Тетово средба со инвеститори, докаде е тој процес, дали се следи? Јас дадов одговор на вакво прашање. Прво, во сите национални паркови и заштитни региони не одобрува локација. Дури и таму кај што има отпочнато иницијативи да се заштитат одредени региони, национални паркови или посебни заштитни подрачја, одлуките веднаш ги стопираме. Нека се отворат сите прашања, за нас нема поважно здравје од еколошките аспекти. Ако треба државата, не знам, во следните 3 години да изгради 20-30 мали хидроцентрали, нека изгради 10-15, но нека биде еколошки заштитени. Малите хидроцентрали исто така, ако се со еколошко обезбедливи ресурси и региони, тие се производители на еколошка струја, заради тоа што водата е непросушен извор, таа не се оштетува, таа понатаму продолжува да се користи, но успат ја врти турбината, која што произведува енергија, а тоа значи намалување на јаглено во севкупното производство на електрична енергија. Така да гледате транспарентна влада, внимателна, будно следи, реагираме секој пат со институциите и така продолжиме.